Нешто, да даде парични средства на родителите за откуп на детето на начин што стекнат дојдат во одделение на ПМЛЦ број 2993. Внимавајте да не најде некој одреден виртуелен со употреба на штраф цигари. Во со член 22 од Кривичен законник им утврдува казна затвор во траење од по 10 години, а за кривично дело убиство од член 123 став 2, точка 1 и точка 7, во со член 22 од Кривичен законник и за кривично дело убиство од член 123 став 2, точка 1, точка 4, во со член 22 од Кривичен законник, двете казни по член 123 став 3 од КЗ, на секој од обвинетите поединечно им утврдува казна доживотен затвор. Па со примена на правилата за одмерување на казната за дела сторени во стек, содржани во членот 44 од Кривичен законник, од секој обвинет поединечно, и тоа обвинетиот Велибор Манев, обвинетиот Бојан Видевски, обвинетиот Владо Кешишев, обвинетиот Љупчо Палевски ги осудува на единствена казна доживотен затвор. Согласно член 106 став 1 од ЗКП, трошоците на кривичната постапка на обвинетиот Александар Ѓорчевски паѓаат на товар на буџетот на Република Северна Македонија. Против оваа пресуда дозволена е жалба во рок од 15 дена од приемот пресуда преку овој суд до Апелациониот суд Скопје.